Долготрајната зимска пролетна суша сериозно ја доведува во прашање новата производствена сезона, бидејќи водата станува загрижувачки проблем. Хидрологијата за овој период од годината бележи негативни рекорди со минимални талози од дожд, што веќе се одразува врз вегетацијата на есенските посеви, а ја отежнува и пролетната сеидба. Земјоделските стручњаци велат дека поради минималната влага во почвата, последици трпат житата, но и овошните насади и лозјата. Надежта на земјоделските производители кои своите површини ги наводнуваат од хидросистемот Брегалница е во акумулацијата Калиманци, каде се измерени близу 100 милиони кубни метри вода. Меѓутоа, доколку во наредните месец-два не се подобри хидролошката состојба во регионот, овие залихи на вода може брзо да се потрошат и да ја загрозат наводнителната сезона во летниот период. Поради совите полиња, пролетва порано од вообичаено ќе започне наводнителната сезона од протечните води во Кочанската котлина, за истата да може што повеќе да се искористи. За најмалку десетина дена порано се очекува да биде пуштена и водата од акумулацијата Калиманци, бидејќи посебите од Виничко и Кочанско до Свети Николско неодложно имаат потреба од вода. Дотолку повеќе што нивото на подземните води е драстично опаднато, а тоа значи дека ќе бидат потребни големи количини на вода за нивно нормализирање. Поради алармантната состојба, погледите на водостопанствениците и на земјоделците се свртени кон небото, откаде очекуваат подолготрајни и обилни врнежи, кои не само што ќе ѝ донесат влага на почвата, туку и ќе ги зголемат водотеците во реките и потоците. Бидејќи само на тој начин може да се обезбеди навремено и квалитетно поникнување на пролетните посеви и развој на целокупната вегетација. Инаку, предсезонскиот период од водостопанство Брегалница го искористија за чистење на каналската мрежа, како и на земените канали и вади. На подрачјето на регионот се исчистени над 220 километри од мрежата за наводнување, што е предуслов за успешна сезона.